Добар ден, пријатели, и добредојдовте во уште една рубрика Прашање и одговори со Јосиф. Веднаш ќе почнеме со одговорите. Оле Лоз, кој што прашува како е можно веган да има покачен холестерол. Оле, ова беше и за мене доста занимливо прашање, но одговорот е многу едноставен, затоа што логично е дека вегетаријанците и веганите не би требало да имаат холестерол од причина што ете ја исфрлиле храната од животинско потекло, но месото не е по автоматизам покачувач на лошиот холестерол и не треба, не е стратегијата да ако имам холестерол треба да исфрлам месо. Напротив, она што најмногу прави холестерол е пушењето, немањето на физичка активност, конзумирањето на премногу процесирана храна која што изобилува со трансмасти и шеќери, и затоа тоа што некој не јаде месо, е вегетаријанец или веган, не значи дека си ја средил комплетно исхраната, можеби пуши, можеби физички е неактивен, можеби јаде премногу шеќери, благо, кои што можеби немаат животинско потекло на намирници во нив за подготовка, но пак ќе речам, многуте шеќери знаат итекако да прават проблеми во крвните садови и да предизвикуваат лачење на холестерол од страна на црниот дроб и така да биде покачен. Така да, така е можно да имаш вишок на холестерол.